Студентите во Македонија живеат во лоши услови и мерките кои се преземаат не се доволни за нормално функционирање. Ова го наведува извештајот на Државниот завод за ревизија, посветен на студентскиот живот и стандард. Според анализата, студентите дале ниски оценки за техничката опременост во домовите, но и условите и храната. Главниот државен ревизор Максим смета дека е тажно студентите во зимски месеци да имаат проблем за топла вода. Нашите таленти ги финансираме со собствените средства на нашите даношни врзници, а воопшто не водиме грижа да тие таленти и тие високобразовни кадри ги вратиме во нашата држава Министерката за образование Весна Аневска е свесна за предизвиците пред кои се исправени студентите. Кога станува збор за студентските домови, Јаневска откри дека во ревизорскиот извештај било предложено месечната рата за студентските домови да биде енормно повисока од сегашните 6820 денари, а 50% од нив како досега да ги плаќа државата. Цената што ја се предлага во ревизорскиот извештај е 14680 денари, значи двојно повеќе. Тоа ако се спроведе сега и одеднаш е голем шок за студентите кои би требало да плаќаат 7340 денари. Од Зруженијата на студенти сметаат дека државата првично треба да се погрижи за подостоинствен живот на студентите во домовите, а потоа да се размислува за повисока цена за сместување. Ние не велиме дека товар од веднаш треба да падне, да не падне врз грбот на студентите, но етапно нормално е доколку условите бидат подобрени за сместување, доколку има топла вода, и храната биде како што треба, со добри нутритивни вредности и цената да биде покачана. Во однос на цената на студентскиот оброк кој ја изнесува 140 денари. Дел од студентските здруженија сметаат дека потребно е да биде поголем обсегот на маркетино и ресторани со цел студентите да ја искористат субвенцијата.